Добро, благодарам. Денеска сме тука во Газибаба, заедно со нашиот кандидат за градоначалник Бобан Стевковски. Човек што го знам многу долги години и човек што вреди да ја води општина Газибаба. Сакам да ги поканам сите граѓани во Газибаба, кои од секогаш ни ја давале довербата и секогаш сакале ВМРО-ДПМНЕ да биде тука локална власт, но и, се разбира, централна власт, масовно да излезат. Масовно да излезат за да победиме. Сите заедно да победиме и да создадеме нова иднина. Бобан, нашиот Боби, има одлична програма за секое маало, за секое село, за секое населено место, со нови улици, со нови паркови, со нова инфраструктура. Многу проекти што секој еден од вас ќе се пронајде во таа програма што ние ја гарантираме. Затоа, ајде да го направиме најголемиот резултат во Газибаба. Ајде да ја завршиме работата во првиот круг и Бобан Стевковски да биде градоначалник и веднаш да се фати за работа. Сакам на крајот да ви кажам дека остануваат уште два дена, ова е претпоследниот ден од кампањата, знаете, сабота молкот и во недела масовно на гласање, но се изнаслушавме овие 4 години лаги. СДСМ постојано лажеше. Не само што лажеше изминативе 4 години, сега слушаме дека во нивните изборни кампањи повторно ги кажуваат оние проекти што пред 4 години ги ветувале. Затоа, почитувани граѓани, немојте повторно некој да ве измами. Два пати кажана лага не може да биде вистина. Они повторно нема да работат. Затоа ние имаме нови луѓе. Имаме луѓе што ја сакаат општината, што сакаат да работат и навистина вреди да им се даде шанса. Затоа победникот се знае во Газибаба кој е. Е Бобан Стевковски, но затоа мора сите масовно да искочиме. Не само во Газибаба, туку потребна е победа и во Скопје, потребна е победа во цела Македонија. Благодарам.